Добро вечер. Време е за ноќно студио на телевизија Телма. Јас сум Снежана Лупевска Созен и еве ги настаните вечерва. Во Советот на јавни обвинители има судир на интереси, изјави американскиот амбасадор Джес Бејли. Словачки истражувачки новинар убиен заедно со неговата девојка, Јан Куцијак пишувал за даночно затајување. Скопје сака лесно решение, а ние фер и одржливо решение, вели шефот на грчката дипломатија Никос Козијас по Советот за надворешни работи на Европската Унија во Брисел. Заев за Шпигел и Еурониус, не гледам причина за менување на уставот. Македонија патки им даде на приватни фирми 5,5 милиони евра за да може да го чисти снегот. Анализа на Ноќно студио. Зошто наместо да купи своја, државата плаќа за користење на туѓа механизација? Американскиот амбасадор Джес Бејли со критика во Советот на јавни обвинители има судир на интереси. Оваа изјава уследи речиси по еден месец откако на последната седница под лупа се ставени два случаи за кои има сомневање дека постои непотизам при назначување и разрешување на обвинители. И антикорупционерите испитуваат роднинската врска. Бејли ја истакна храброста на новинарите и граѓанските организации кои ја обработија оваа приказна. Словачкиот истражувачки новинар Јан Куцијак е убиен заедно со неговата девојка. Во своите последни написи Куцијак пишувал за наводните даночни измами поврзани со луксузен стамбен комплекс во Братислава. За истите наводи, минатата година и илјадници граѓани излегоа на протести. Ивор Мицковски ги има деталите. Европа станува небезбедна за новинарите. Крвен деликт врз медиумските слободи, а потресе Словачка, каде е пронајден убиен младиот истражувачки новинар Јан Куцијак заедно со неговата девојка Мартина Кушнирова. Двајцата се убиени меѓу четвртокот и саботата во Велики Мац, 65 километри јужно од Братислава, а полицијата ги пронашла телата кога отишла во куќата на новинарот по пријава на членови од семејството. Според првичните изјави на високиот полициски функционер Тибош Гашпар, се наведува дека двојното убиство е поврзано со работата на младиот новинар и неговите истражувања околу даночните измами во земјата. Preverkou na mieste činu bolo zistené, že v dome sa nachádzajú dve mŕtvoly. Obidve boli usmrtené pravdepodobne z prvotných zistení strelným poranením. Na základe čoho samozrejme sa rozbehla štandardná činnosť a bolo vyrozumené krajské riaditeľstvo v Trnave, aby bol vyslaný na miesto ohliadajúci lekár a súčasne, aby prišiel výjazd krajského riaditeľstva, pretože sa зјавило с првотних информации што иде о подозрение стресна очину вражда. Во своите последни написи Куцијак пишувал за наводните даночни измами поврзани со луксузен стамбен комплекс во Братислава. За истите написи минатата година илјадници граѓани излегоа на протести барајќи оставка од министерот за внатрешни работи Роберт Калинак, втор човек на владеачката Смер партија на премиерот Роберт Фицо заради неговите бизнис врски со инвеститорот Ладислав Баштернак. Баштернак веќе бил под истрага на полицијата околу даночни измами, додека за министерот Калинак се наведува дека поседувал 17% од компаниите на инвеститорот. Новинарот минатиот октомври пријавил до јавниот обвинител и закани од локален бизнисмен, вмешан во недвижностите, Маријан Коцнер, но како што се пожалил на Фейсбук, новинарот никој заканите не ги сватил сериозно. Не можеме бити крајно каде враќа новинаров, ја кашту вражду поважувам за огромску трагедија, луѓску и сполоченску.
V tejto chvíli za seba hovorím, nič neviem o okolnostiach vraždy a sama čakám na prvé slova, ktoré k tomu povie policajný prezident, aby sme sa dozvedeli viac. Itná reakcia tá na slováčka tá vláda. Premiér od Ficogi povykal na itná sednica ministrite za vnatrešní raboty i pravda. Javne o to vinitel, kako i šefovite na policijate i tajnite služby. Mora brzo da deluvame so cel da ge kaznime odgovornite i da go garantirame vladenjeto na pravoto, vo koje site novinari ke работат v uslovi na apsolutna bezbednost, istak na slovački od predsedatel Andrej Kiska. Словачка важи за солидна демократија, каде поплишаната револуција и разводот од Прага, со што се стави крај на Чехословачка, се претвори во една од најнапредните и најкомпетитивни европски економии. Членка на Европската Унија, на НАТО Алијансата и на Вишеградската група, Братислава се разликува од поголемите источни членки, како Полска и Унгарија, што никогаш не добила критики од Европската Унија или од невладините за кршење на основните вредности на европските договори или пак за правната држава. Но убиството на младиот истражувачки новинар е веќе проблем и за Европската Унија. Ова е втор ваков случај во речиси половина година. Во октомври месец, во експлозија на својот автомобил, беше убиена малтешката новинарка Дафне Каруана Галиција, која истражуваше за корупцијата и перењето пари меѓу малтешките политичари. Убиствата на новинари го отвара горхото прашање околу безбедноста на новинарите во Европската Унија, но и прашањето за растечката моќ на криминалните структури во Европа за кои новинарите истражуваат и известуваат. Скопје сака лесно решение, а ние фер и одржливо решение, вели шефот на грчката дипломатија Никос Кодзијас по Советот за надворешни работи на Европската Унија во Брисел. Мислам дека и двете страни се согласуваме дека треба да се бара решение. Скопје верува дека треба да биде лесно решение за нив, ние веруваме дека треба да е решение што ќе издржи низ времето и ќе биде фер, вели Кодзијас. Промената на уставот на соседната земја е цврста преговарачка позиција на Атена, вели портпаролот на грчката влада Димитрос Цанакопулос, кој во интервју за радиото Реал FM. Грчката позиција е сложено име кое ќе биде за сите употреби и ќе важи за сите, рече тој. Од друга страна, премиерот Зоран Заев денеска за Шпигел и Euronews повтори дека нема потреба да се смени уставот. Уставот е домашна книга и нема последици надвор од земјата, вели тој. Грчкиот весник Катимерини јавува дека предлог договорот за решавање на спорот за името кој деновиве го разгледал грчкиот премиер Ципрас содржи 7 точки. Изворите укажуваат на тоа оти грчкиот предлог може да биде само во целост прифатен или одбиен, односно дека нема да се преговора за кое било од одделните прашања, додека македонскиот премиер Зоран Заев неодамна изјави оти има приближување на ставовите за 3 од 7 точки од предлогот. Договорот е на 20 страници на кои Грција прифаќа 4 од 5 предлози на преговарачот на Обединетите нации Метју Нимиц за име на Македонија. Грчката страна од прва го отфрла предлогот Република Македонија Скопје. Во игра остануваат одредниците Нова, Горна, Северна и Вардарска, пишува Танеа. Грција во договорот предлага новото име да биде напишено на според Танеа словенски јазик, за да биде непреводливо и за севкупна употреба. Европратениците Иво Вајгл и Едуард Кукан ја повика опозицијата да се врати во собранието и активно да учествува во донесувањето на стратешките одлуки. Мојата порака би била упатена до владата, но и до опозицијата. Повеќе мора да работите заедно. Опозицијата е дел од нормалниот парламентарен систем и само силна опозиција може да има удел во одговорноста и мора да превземе дел од одговорноста. Вајгл нагласи дека има големи очекувања од процесот Жан Моне и рече дека тој најверојатно ќе почне во март, но тоа нема да биде Париз. Одлуките и закучоците ќе се носат во собранието. Председателот на собранието Талат Џафери денеска пред европратениците призна дека Македонија, иако има соодветни закони, заостанува во поглед на парламентарната контрола на трошењето на буџетски пари, а без таков надзор, вели тој, извршната власт станува мокна и се отуѓува од општеството и граѓаните. Европратениците порачаа дека Европа дава пари за Западен Балкан, но бара да се следи нивниот пат и веднаш да се сигнализира за можна корупција. Европската банка за обнова и развој ќе обезбеди 86 милиони евра за надградба на реконструкција на преку 400 километри регионални и локални патишта. Ова е втора транша од проектот што е вреден 181 милиони евра, а ќе послужи за финансирање на надградбата на 26 делови од македонската патна мрежа која покрива над 400 километри од патиштата во земјава. Ова се случи во рамките на инвестицискиот самит за Западен Балкан.
Зимската сезона 2017-2018 ќе биде рекордно најскапа ако се суди по досегашните тендери. Македонија пат повторно наместо со своја чисти со позајмена механизација. Билјана Николовска ја има анализата. Снегот ги потрепа патиштата, ама ги откри новите суми кои ќе се потрошат за да биде исчистен. Зимската сезона 2017-18 ќе биде рекордно најскапа, ако се суди по досегашните тендери. Македонија пат се опремила со сол, ризла и приватни фирми за чистење на снегот. Ако се споредат со претходните две години, тендерите оваа зима тежат најмногу и за приватните компании кои со својата механизација го чистат снегот, наместо јавното предпријатие чија основна функција токму за одржување на патиштата. Според податоците од Бирото за јавни набавки, годинава се предвидени 1.700.000 евра за три фирми, од кои две се повторуваат од лани. Три договори со вкупна вредност од 1,2 милиони евра се склучени со фирмата НБ Транс Компани од Тетово, а има задача да ги чисти автопатите и патиштата во регионот на Скопје и Штип. Исто толку пари за истата оваа фирма беа предвидени и минатата зима. За извршување на работите во Битолскиот регион, договорот е склучен со Јоска Транс Трет Демир Хисар и за 326 000 евра. Оваа фирма за истата подружница на Македонија пат работеше и лани. Тогаш договорот тежеше 330 000 евра. Долгогодишниот партнер на Македонија пат во чистење на снегот, фирмата Перпарими од Зајас, годинава извиси и покри тоа што скоро секоја година ги земаше најтешките договори. Овој пат на незино место за подружниците во Велес договорот го доби Јами од Кавадарци за 163 000 евра. Не е таа јавна набавка ниту тајна, ниту е подметната. Значи, апсолутно и бројките на ангажираните ова механизација се прави во согласност со јавното предпријатие за државни патишта. Лани склучените договори со трите фирми беа вкупно на 1.600.000 евра, но во зависност од работата која ќе имаат варира и сумата која им се исплаќа. Според директорот Гајур Кадрију, и покрај тоа што договорот со фирмите беше склучен на 1.600.000, сепак потрошени лани биле околу 700.000 евра. Исто толку чини и набавката на 5 камиони за чистење на снег и 3 транспортни, која веќе е реализирани и се чека машините да пристигнат. Според Кадрију, парите за машините се одобрени од претходната влада, но три обиди за нивно купување пропаднале, бидејќи ветувањето не било реализирано. Вели дека и покрај ова кусокот на возила е огромен, па и до година ќе се ангажираат приватни фирми. Јавното предпријатие Македонија пат не може самостојно, нема ни капацитет, нема ни финансиски можности да купи толкава механизација која е необходна. Да, му има пари да дава на трети лица? Ние не ги даваме тие пари, значи тие пари се од јавното предпријатие за државни патишта и тие се платјат по услуга на третите лица. Значи, ние немаме, значи, ги немаме, ги не поседуваме тие пари и треба, мислим, јасно да е секому дека тие пари се даваат на ангажман, значи, на тие трети лица кои имаат и своји трошкови, нели? Според податоците на Центарот за граѓански комуникации и договорот за СОЛ, Македонија пат годинава го склучила со Димакс Рудници од Демир Хисар, и тоа во вредност од 1,4 милиони евра. Со ова е прекината уште една долгогодишна соработка, државното предпријатие со фирмата КИЕМ Скопје во набавката на индустријска СОЛ. Македонија пат купила и 12 000 тони индустријска СОЛ наспроти 9 000 за минатата зима и 7 000 тони СОЛ за предминатата. Интересно е што јавното предпријатие склучило и договор за ангажирање на возила за превоз на ризла за зимско одржување во вредност од околу 58 000 евра, но не и договор за набавка на ризла. За набавка на ситен песок имало три неуспешни тендери. За разлика од реакциите на јавноста дека и покрај се, коловозите се снежни, Кадрију е задоволен. А ја не знам од каде ви се информациите дека автопатиштата не се исчистени. Нашите екипи, значи екипите на Македонија пат кои се дежурни и посебно синоќа и денеска се активни 24 сата. Значи тука зборувам за една екипа која има со себе 78 специјални возила, камиони опремени со соларки и ножеви, интервенира без прекин. Освен државното и локалното чистење на улици не е ефтино. Па, например, град Скопје за 15 специјални возила со соларка и плуг ќе исплати 813 000 евра само за годинава и исто толку за следната.
Договорот со Apollo Engineering од Шишево е склучен на 18. јули лани, но е за две години. Според податоците на Центарот за граѓански комуникации, со години оваа фирма е надлежна за скопските улици во зима. Нешто помалку за чистење на снег од приватни фирми ќе потрошат и прилепитетова. Со мене во студиото е Марија Милкова, раководител на секторот за операција и координација и дежурен оперативен центар на ЦУК. Благодарам што дојдовте. Верувам, не беше тешко по снегов? Исчистено ли беше? Малце лизгаво, меѓутоа добро поминавме и стигнавме на време. Ова ве прашувам затоа што од анализата на Билјана која правевме годинава и минатата година беше слична, многу пари особено се дава Македонија пат или државата бидејќи се од тој буџет за механизација, односно за фирми кои имаат механизација, а своја низината механизација е стара, ние гледавме камиони на кои што се уште постојат ознаките Тито Велес, да речеме. Прво кажете ми каква е состојбата во моментов на патиштата во Македонија? Дали попладнево има забрана за движење на товарни или други возила на одредени премини? Вака, последните информации кои ги добивме од Македонија пат е Автомотосојузот на Македонија. Состојбата на сите патишта во Република Македонија се одвива во зимски услови, значи има каша, снег на коловозите по патиштата. Забрана за тешки возила и во моментот имаме на патниот правец Крива Паланга, Девебаир, Стража Кичево и на граничниот премис Струга Кјафасен. Другите патишта во моментот се одвиваат, значи, како што кажа, во зимски услови, тековно. Екипите на Македонија пат се на терен, последните податоци кажуваат, го расчистуваат снегот. Во моментот, значи, состојбата со снегот не е секаде иста во Република Македонија, значи имаме места каде што имаме поголеми врнежи, како што е состојбата во градот Скопје, меѓутоа во другите региони во Република Македонија имаме понамален интензитет на снежни врнежи, така да ни дава за надеж дека во наредниот период, според податоците добиени од Управата за хидрометеоролошки работи, овие врнежи ќе престанат и веќе од четврток натака времето ќе се стабилизира, ќе имаме сончеви периоди и снежните врнежи ќе преминат во врнежи од дошт. Оно што го видовме и го кажав на почетокот е анализата во однос на средствата кои се трошат за механизација, за ризла, за сол и вкупните средства што се потрошени се некада 5,5 милиони евра. Македонија пат ќе даде на приватни фирми. Зошто секоја година во плановите што се прават не се дава пари за собствена механизација или да се инвестира во тоа, туку ние секогаш ги правиме овие анализи и трошоци кои се даваат на приватни фирми. Прашањето не е само за ЦУК, верувам дека тоа е една стратегија што така, ја прават и другите. Така. Значи, за жал, состојбата со Македонија пат е таква со години назад. Има застарена механизација, недоволна да ги покрие целата територија на државата, критичните места не се покриени доволно, значи претежно Стража, Дјавото, местата каде што со години го имаме тој проблем. На сите состаноци кои ги имаме со Македонија, па значи они го потенцираат недостатокот од таа механизација. Неколку пати Центарот за управување со кризи, значи со поддршка до информација до влада побара да се изнедат средства за да се набави нова механизација. За жал, стварно, навистина е нивната механизација дотраена, искористена. Значи, многу малце се одвојуваат средства за нова механизација. Од тие причини, они се приморани, значи, како фирма која ги одржува патишта во Република Македонија, да склучува фирми, договори со други фирми, за кои што големи пари се одвојуваат, значи, за закуп на тие ресурси кои они ги користат. Значи, крајно време е државата да изнајде средства, можни начини да се обнови таа механизација, не само во Македонија пат и во другите институции, кои што, за жал, со своите ресурси во вакви услови мора да десува, да ги употребат своите ресурси, а нема доволен капацитет да се справа, значи, со настанати ризици, опасности и ни се случува тоа што ни се случува до сега. Тоа го имаме примери со пожарите, го имаме и со поплавите и со ред други ризици и опасности кои се карактеристични за Република Македонија. Значи, крајно е време да се изнедат дополнителни средства или да се одвојат, значи, потребни средства за да се набави потребна механизација, ресурси, ресурсите постојано се трошат, се амортизираат, значи, неопходна е набавка на нови, постојани, модернизирани, значи, ресурси. Дали ви ова го укажувате, кажавте, еве, добро би било владата тоа да го слуша, дали во оние стратегии кои се прават годишни
во кој што сте центар за управување на кризи и сега морам да кажам работата е поделена. Има излегуваат и на терен, тоа е центар за спасување, на пример Македонија пат е таа што треба да ги санира патиштата и повеќе фактори влијаат на оваа состојба, не е само еден фактор. Дали правите заедничка стратегија и колку пак трите како чинители можете успешно да соработувате? Јас немам впечаток баш дека е така на терен. Така. Добро. Значи секогаш има недостатоци и проблеми на терен, меѓутоа за секој престоен период, зимски период или летен период кога се пожарите, зборуваме сега за зимскиот период, Центарот за управување со кризи во своето законско работење во делот на комуникацијата, координацијата и соработката редовно одржува состаноци со сите субјекти кои што имаат своји надлежности во справувањето со престојниот зимски период како што е сега. Секоја институција значи кажува со кои средства и ресурси може да се справи доколку не идеме на ваков проблем со снежни наноси. Управата за хидрометеоролошки работи значи постојано известува каква ќе биде временската прогноза за 3, 7 или повеќе денови. Врз база на тие податоци добиени, значи ние стапуваме во контакт со институциите. Овде Агенција за државни патишта, значи Македонија пат, АД водостопанство, Дирекцијата за заштита и спасување, и други релевантни институции кои имаат своји надлежности во справувањето со овие опасности снежното небреме. Значи ние одржуваме со сите овие институции состаноци и сите си кажуваат со мерките и активности кои ќе ги преземат на терен. Меѓутоа за жал кажуваат и со недостатокот од ресурси со кои се среќаваат. Согласно нивните законски надлежности, значи они треба да си предвидат во нивните оперативни планови што за кој временски период и колку ресурси и друга опрема ќе им биде потребна. Значи делот Центар за управување со кризи не располага со ресурси. И не треба да располага со ресурси. Значи, ние вршиме комуникација, координација и соработка со тие институции за да видиме која институција со што располага и која институција своите ресурси во такви услови може да ги стави на располагање на терен. Со оглед дека ги немаат, овие пари што се издвојуваат за плаќање на приватни фирми се даваат без оглед дали има или нема снег? Во случајов? Не би било така, затоа што секој настан, ризик или опасност се случува на некоја територија, конкретно на општините. Значи, првото справување со овие ризици и опасности го има општината. Доколку општината не може да се справи со овие ризици и опасности, се бара дополнителни ресурси на регионално или национално, односно државно ниво. Македонија пат ги има належностите токму така во делот на државно одржување на државните патишта. Додека општините и градот Скопје имаат своји јавни предпријатија кои што ги користат тие ресурси од тие јавни предпријатија. И они значи треба во нивните годишни планови програми да се предвидат колку средства им се потребни, значи проценката е многу важна, каква ќе биде направена проценката ќе зависи колку ресурси и колку средства ќе бидат определени за одреден ризик или опасност. Значи Македонија пат на сите тие состаноци кажува дека нема доволно средства. Меѓутоа сите оперативни планови за зимско одржување на патиштата Македонија пат ги доставува до Центарот за управување со кризи. Ние преку нашите 35 локални единици ги доставуваме до сите единици на локална самоуправа. Значи, единиците на локалната самоуправа точно знаат со кои ресурси Македонија пат може да им излезе во пресред доколку е потребно. Дали има проценка колку пари би чинала механизација, колку пари би ја чинала државата механизацијата за да не се даваат вака пари за тендери, односно за приватни фирми? Па со оглед дека секој ден имаме напредок во технологиите, во механизацијата, во момент не би можела, бидејќи ние не набавуваме таква механизација, значи тоа си е сепак проценка која треба да направи Македонија пат, Агенцијата за државни патишта, секако и владата на Република Македонија, значи да се направи проценка, да се види со година, значи од година во година треба да се направи таа модернизација. Оваа година ако се купат 3, до година можат уште 3, уште 2, така на тој начин можеме да амортизираме состојбата со која што се наоѓа Македонија пат во моментот. Да, јас ја прочитав веста дека ИБР обезбеди 86 милиони евра за надградба на патната мрежа, тоа се 400 километри регионални и локални патишта. Колку ова ќе придонесе за подобра состојба на патиштата, верувам и во зимски услови, дали и тоа е проблем? Недобрите патишта, недобрата инфраструктура, необновените патишта, особено регионалните патишта во некој дел, па можам да кажам и автопатите. Па добро, сведоци сме дека во изминатиот период значи се направија некои револуционерни напредоци во изградбата на инфраструктурата градежна.
Секако недостатоци има и во тој дел. Например, да го земеме патниот правец Македонска Каменица, делче ограничен премин. Тоа е меѓународен пат кој на кој што имаме свлечиште кое повеќе години, значи не е санирано, прави проблем, значи не е безбедно за поминување ни за граѓаните, а со оглед дека е меѓународен пат, значи тука по долго време не се обраќа никакво внимание токму на тој правец. Да, на црните точки кои што годинавајте исто се случува. И на повеќе места со оглед дека имавме во изминатиот период врнежиот дошт, на повеќе места патни правци се појавени свлечишта кои што така прават застој во сообраќајот, патниот правец Гостивар, Маврово, Јанови, Дебар, кај манастирот Свети Јован Бигорски, исто во изминатиот период беше блокирано тие свлечишта, значи треба повеќе фактори влијаат, значи меѓутоа треба да се вложи доволно и средства, и знаење, и напредок во технологиите, значи да ги надминеме. Меѓутоа треба доволно средства, време и... Да, и волја. Так, дали има отсечени села? Имаше неколку информации дека армијата е вклучена некада, има мутрова информација, три села во Струмичко беа исто така отсечени. Знаете што во овој временски период, луѓето кои живеат во тие оддалечени села, они се подготвени за живот во такви временски услови. Значи, они со време се снабдуваат со доволно количина на храна, горива, дрва, значи храна за добитокот и се оно што им е потребно за услови во таков зимски период. Во моментот значи не е вклучена армијата, ние како центар немаме добиено такво известување, меѓутоа последните податоци од Македонија Пат и Автомотосојузот на Македонија говорат дека значи како што спомнав, тоа се оддалечени места во Кривопаланечко. Таму имаме, имаме Галичник исто, тој дел ни е непроден, отсечен, и некои дела во Кичевскиот регион и во Мавровскиот регион. Меѓутоа, тие, пак е потенцирам, луѓе се научени да живеат во такви зимски услови. Ние сме имале во изминатите години многу поголеми проблеми, кога тие луѓе биле снабдувани значи, со хеликоптери, им е носено храна, се он, лекови, се она што им е потребно за во тие зимски услови. Меѓутоа, со оглед дека ова време, значи овие врнежи од снег не може да предизвикаат некои поголеми, значи природни непогоди или кризни состојби. Очекуваме дека во наредниот период состојбата ќе се смири, така да не е алармантна, не се алармантни овие врнежи од снег. Граѓаните бидат спокојни, значи да, ова зима и немаше да, снег, така што... зима, па така е убаво е да имаме една снежна идила, да видиме, одамна имаме заборајано како изгледа ова снежно време, така да да, и тоа е граѓаните да бидат спокојни, значи нема во наредниот период да престои некои поголеми врнежи кои ќе направат дополнителни проблеми. Така. Добро, ви благодарам многу што бевте гостин во Нокно студио и еве се надевам дека идната година повторно нема да ги правиме овие анализи колку пари се трошат на приватни фирми наместо да се обновува механизацијата или да се купува од државните пари механизација за Македонија Пат. Благодарам. Се надевам Снежи и на вас исто благодарам за поканата. Благодарам одиме понатаму. Студениот бран што со себе донесе снежни наноси и ниски температури предизвика прекин во електричната енергија и во сообраќајот во цела Европа. Затворени училишта и откажување летови. Во Германија најмалку 4 лица се повредени во сообраќајни несреќи. Во Бреме најмалку 10 лета се откажани поради снегот. Во Западна Померанија се случиле неколку сообраќајни незгоди поради мразот на патиштата. Во Хрватска има повеќе од 2 метри снег. Војската е на терен, а училиштата во некои делови од земјата се затворени. Хрватскиот завод за јавно здравје објави препораки за заштита од големиот студ. Најавите се дека во наредните денови температурите уште ќе паѓаат. Поради снег и силниот ветер затворени се патиштата во Далмација и Ријака. Во Србија до петок се најавува студено време со температури до минус 16 степени. Ви благодарам што бевте со Нокно студио. Имајте пријатна вечер.